Домот на младите во Штип. И имаме неговата, сега ќе ми простиш, Вишна директорка, раководителка, Вишна Ангелова во секој случај. Со две презимења си, нели? Вишна Шорова Ангелова. Да, или? Да, да. Така, добро, барем да не грешам нешто. Директор или раководител? Како води? Директор. Не значи многу функцијата, битно е да се работи, нели? Само да ни кажеш, еве, што за институцијата како Дом на млади значи можноста да се има покрај другите медиуми, еве, еден ваков медиум кој што е непрофитен, кај што можат информациите малку полесно да одат, кај што се некако на иста бранова должина, сепак студентите се млади, Домот на млади работи за млади. Така, значи, здраво Тони, здраво за сите слушатели на Универзитетското радио, Угода FM. Ви го честитам шестиот роденден и се надавам дека ќе продолжи Универзитетското радио да реди успеси и со годините, значи, да се со зголемувањето на годините се зголемува и успехот. Да стареме и да зрееме. Е, така. Значи, како што и самиот спомена, Домот на младите е државна установа која што се занимава со забавниот и социјалниот живот на младите. Универзитетот Гоце Делчев, од друга страна, пак е институција, организација која се занимава со младите, иако во нивната едукација, меѓутоа сепак се грижи за нивниот социјален живот, за нивната забава, па затоа овие две институции мора да се тесно поврзани, да соработуваат и воедно да реализираат заеднички проекти и информациите заеднички да ги шират, заради тоа што и ние и вие се разбира работиме на за доброто и за убавиот живот на младите во Штип. Како Домот на младите ја чувствува таа, не би рекол новина, меѓутоа веќе се навикнавме. 6 години Универзитетското радио, 8 години веќе Универзитетот Гоце Делчев. Како Домот на млади, еве ти си веќе втора година ми се чини на таа раководна позиција, го чувствува тоа што Штип е студентски град? Колку успева да се пробие меѓу младите со оно што го организира и колку има интерес од студентите пред се? Значи, Домот на младите нуди програма која што изминативе години беше не толку комерцијална, значи повеќе авангардна. Меѓутоа, овие години, од оваа година, 2015-та, се обидуваме да направиме малку покомерцијална програма со цел да допреме до пошироките, до поширокиот аудиториум, значи, што повеќе млади да имаат интерес да дојдат во Домот на младите. Значи, не сакаме да се ограничуваме до одредена категорија на, воопшто на граѓани, не на млади. Од тие причини, значи, ја расшируваме програмата и воедно и правиме активности кои се наменети за активно учество на младите во реализација на програмата на Домот на младите. Со Универзитетот Гоце Делчев, значи, со студентите од Универзитетот Гоце Делчев, забележуваме разлика, значи, во текот на студентската година, во текот на академската година се разбира бројот на посетители е поголем, меѓутоа тој број е ограничен од причина што значи Домот на млади нуди една поинаква програма за разлика од комерцијалните места кои што ги посетуваат младите, меѓутоа ние значи продолжуваме со нашата мисија за ангажирање за за ангажирање на младите што почесто и да доаѓаат во Домот на младите, и всушност Домот на младите да стане една релација која нормално и редовно ќе посетуваат сите студенти, меѓутоа и сите млади граѓани во нашиот град. Живееме во време во кое што јас реков, предноста на Универзитетското радио секако е тоа што се обраќа на младите и што не е комерцијална и што ги промовира ваквите активности, она што го работиме истовремено и ние и вие. Е сега во денешно време многу се полага на социјалните мрежи. Толку според тебе сепак уште значењето на радиото како медиум е присутно во време кога борбата со социјалните мрежи и со интернетот е многу тешка? Па, да ви кажам, во последно време, значи, забележувам многу почесто, каде и да влезам, почесто слушање на радио. Много е редко некој да гледа телевизија. Така. Тудека трае работното време, најчесто, значи, немаме време да си го одвлекуваме вниманијата со телевизијскиот медиум, току најчесто слушаме радио. Така. Каде што не само музика, има информација, има вести, има се што не интересира и многу полесно влегува информацијата дури додека работам. Што значи, мислам дека радиото во ова време може да биде многу посилен и поактивен медиум во животите на луѓето за разлика од телевизијата и тоа го забележувам во моето секојдневие. Така. Е сега, бидејќи ние те повикавме како представник на организација, институција која што има одлична соработка со Универзитетското радио и треба да бидеме тука заедно за нашиот роденден, сепак да искористиме приликата неодамна заврши еден настан, Астиво Джез фестивал кој што го организиравте. Видов најава на нов концерт
четкан, мислам дека е за неколку дена, продолжува таа традиција да се вратите на концертите кои што колку се посети, не е Фолтин беа, колку имавме посета на Фолтин? Значи, а Стиво Джес фестивал заврши, тоа беше тридневен фестивал, шеста година поред се одржува и Домот на младите останува на таа патека, значи сакаме да продолжиме традицијата и оваа година повторно, значи го организираме Стиво Джес фестивал. Три дена имаше невероятна забава и голем број на посетители. Значи, со оглед на тоа дека се работи за джес музика и дека не е нешто општо прифатено, сепак бројот на посетители беше во значителен број, а последната вечер Стиво Джес фестивал го заокруживме со концертот на Фолтин и имаше некаде бројка од 300 посетители, која е навистина добра. И да не кажам и за надувачка, меѓутоа навистина исклучителна бројка на посетители со оглед на тоа дека во Македонија во моментот има, но и нема толку популярни групи и интересот за македонска музика значи не е толку голем како интересот за сето останата музика. Во секој случај добри се обидите кои што ги правите, да. И едноставно да биде да ја промовираме македонската музика заедно. Ние ќе продолжиме заедно со вас и со нашите слушатели да промовираме се што е интересно. Така, повели. Значи би сакала само да кажам дека ја продолжуваме. Да, Василевски четкар, јас видов 9 октомври, така. Значи овој петок четкар настапува во Домот на младите, продолжуваме со поддршката на македонската музика, со поддршката на македонските изведувачи. Значи ги поканувам сите они кои што сакаат да повелат и во 20:30 часот да започнат. Тоа е во петок, така. Да. Интересно, јас забележав, бидејќи јас веќе го најавував ова во емисијата слушаме кирилица на Угада FM и на нашата програма постојано, имаше наслови на некои од порталите, вели после Буш и Соединетите Американски држави, каде уште не, еве и во Штип. Да, значи, да, значи имаме честа прв пат да дојде четкар и да джезира пред штипската публика, што значи дека Штипиник имат една единствена можност сега за сега, поради тоа што за прв пат гостува кај нас, да го слушнат четкар и сите се поканати да дојдат и да уживаат и малку да се ослободиме од секојдневните стресови преку убава музика. Да видиме и нешто поинакво, затоа што имаме многу различни манифестации во држава, меѓутоа вакви музичари малку поредко доаѓаат и мислам дека Штипени треба тоа да го искористат, зошто не и останатите, не само Штипени. Вишна, ти благодарам за гостувањето и се разбира, со работка се надам и во седмата наша година и во сите понатамошни. Благодарам многу. Така, благодарам.